Во рамките на проектот на Градската библиотека „Браќа Миладинови“ во Скопје, јавната општинска установа Библиотека „Искра“ утре ќе учествува на 29-тиот саем на книгата, на кој ќе бидат спроведени две значајни активности. На саемот ќе бидат представени книги печатени од Библиотеката „Искра“, а ќе биде представен и литературен портрет на авторот Киро Герасимов. Презентацијата на книжевниот опус му е доверена на Илчо Захариев, виш библиотекар од Кочани. Ќе се представиме во проектот на Градската библиотека „Браќа Миладинови“ од Скопје со наше учество со две програмски активности, а тоа се изложба на книги печатени од нашата библиотека како издавач. Тука ќе бидат опфатени книгите што ги издале сите наши кочански автори, како и монографиите на библиотеката и други печатени книги каде што библиотеката се јавува како издавач. Исто една не помалку значајна активност е литературниот портрет на нашиот автор Киро Герасимов, кој исто така е застапен во програмата и ќе биде проследен, мислам, со адекватен осврт од наша страна. Тоа се така тие активности што во рамките на активностите на проектот на Библиотеката „Браќа Миладинови“ од Скопје ќе ги има нашата библиотека „Искра“. Телевизија Кочани во текот на утрешниот ден ќе се потруди да ви пренесе дел од атмосферата и да ви го прикаже овој доста значаен начин за општина Кочани.